Која ќе го земеме во целост истражувањето од 2014-та година па до денеска, можеме да видиме еден огромен пад во самите ставови кон ова прашање, кон тоа дали е демократска земја или не, од лани. Значи, за разлика од 2021-та година во есента, кога 40% од граѓаните рекле дека нема демократија, оваа бројка во 2022 година скокнала на 61%, значи за 20% скокнала. Тука е многу голем скокот. Тука е многу голем скокот, да, исто така падот на другото прашање, да, т.е. другиот став дека има демократија, тоа е од 35 на 22 скокнало. И сега гледаме повторно едно придвижување, малку подобрување, би рекол, во овие бројки, значи оваа година за 5% паднал ставот дека нема демократија. А ако земеме дури поназад во времето, оние граѓани, бројот на оние граѓани кои рекле дека има демократија е подобар од, например, во 2015-та и 2016-та година. Но не сме да се занемари ставот за овој огромен пад во 2022-та година, тоа ние барем тогаш го толкувавме лани, дека најмногу е поради разочарувањето од францускиот предлог, и тогаш откочувањето на закочениот евроинтеграцијски процес, тогаш тоа го нарековме една умореност од самите процеси, од самото тоа како се движат работите, разочараност и исто така од големите очекувања при промена на власта, кој слоганот «Нема правда, нема мир» беше, ајде да кажам, делумно исполнет, но повеќе на кај не.